ми претставува чест и задоволство што можем да ве поздравам сите вас и оваа ваша денешна тркалезна маса, а на гостите и на младенците од Крушево да им посакам срдечно добре дојде и убав престој во нашиот град и општина. Морам да признаам дека ме радува податокот дека Струмица е една од само трите општини во Македонија, покрај Крушево и Скопската општина Центар, во кои се реализираат активностите на проектот «Мојот град пријател на младите», во организација на Младински сојуз Крушево, а поддржан од проектот на УСАИД за граѓанско учество. Импонира и тоа што надвор од основните цели на овој проект се овозможува соработка и дружење меѓу младите луѓе од три страни на Македонија, кое е од исклучително значење за нивно збогатување со драгоцени искуства кои беа, без сомнение, ќе има своје влијание на нивното, односно вашето понатамошно младинско ангажирање. Во тој поглед, како градоначелник на Општина Струмица, очекувам значаен исчекор во делувањето на Младински совет Струмица во поглед на понатамошната грижа за развој на заедницата и прогресот на Општина. Непобитен е фактот дека Општина Струмица во изминатата деценија доживеа вистинска експанзија во својот развој, со што стана една од најпрогресивните општини во државата. Се надевам се служивот. Значаен дел од заслугите за овој процес одат и на адреса на младите струмичани, кои се вклучени во функционирањето и действувањето на Младинскиот совет Струмиц. Извонредна соработка што ја имаат Општина Струмица и Младинскиот совет овозможи младите преку бројни идеи и конкретни проектни активности да партиципираат во креирањето на севкупниот амбиент на Општината. Сето тоа што досега беше реализирано како плод на таа соработка треба да биде добар урнек и за другите општини во државата. Ние што ја водиме општината заедно со Младински совет Струмица имавме заеднички стремеж да создадеме општина по мерка на младите и заедничко ни е задоволството дека успеавме во тоа. Но тука нема да застанеме. Напротив, се водиме од тоа дека соработката што дава добри резултати треба да се негува и продлабочува на взаемно задоволство. Убеден сум дека и учеството на овој проект преку неговите постулати и цели, но и со размена на идеи и искуства на млади крушевчани и младите струмичани, ќе биде во функција на таквите наши намери. Ако мотото на овој ваш проект е «Мојот град пријател на младите», тогаш верувам и во реципрочноста на истиот, која би гласила младите пријатели на мојот град. Со надеж дека бенефитите од проектот нема да изостанат, би посакувам успешна и плодна тркалезна маса. Ви благодарам.